почитувани домакини од Националната установа Универзитетска библиотека Свети Климент Охридски, почитувани пратеници во собранието на Република Македонија, почитувани колеги министри и членови на владата на Република Македонија, драги гости и почитувачи на делото на Свети Климент. Голема чест е да се биде дел од оваа свеченост со која одбележуваме 73 години од формирањето на една од најстарите и најзначајните наши културни и образовни установи, Националната и универзитетска библиотека Свети Климент Охридски, ден пред значајниот државен празник посветен на големиот всесловенски просветител Свети Климент. Богатата библиотекарска традиција на нашите простори, чии корени досегаат до делото на всесловенските просветители Свети Кирил и Свети Методиј, е темел врз кој НУБ се гради и ја развива својата дејност. Тоа дело е значајно и му припаѓа на всесловенското и светско цивилизациско наследство. Затоа денес го чествуваме со гордост и голема почит. Од библиотечниот фонд кој во 1944 година изнесувал околу 150.000 библиотечни единици, Народната и универзитетска библиотека постојано се развиваше и ги надградуваше своите капацитети. Библиотеката денес е водечки извор на материјали во истражувачката дејност, депозитна библиотека и една од предводниците во дигитализацијата на книжното богатство на земјава, со фонд на изданија што содржи над 3 милиони единици. Оваа библиотека е мощно важна за сите нас, не само поради историјата и знаењето што ги акумулира во себе. Таа е место во кое живее и се негува нашиот јазик, столбот на македонскиот идентитет, таа е продолжување на мисијата на Свети Климент и на сите оние кои посветено и со големи жртви низ вековите го чуваа и негуваа јазикот на народот, успевајќи да ги победат сите предизвици и обиди за асимилирање и обезличување. Книгата е чувар на јазикот, преку неа тој живее и се развива, се збогатува и обстојува низ времињата. Преку пишаниот збор, ние оставаме траги за нашите времиња, го чуваме и го негуваме македонскиот јазик, не само за нас, туку и за идните генерации. Сепак, денешницата, модерната дигитална ера и технолошките достигнувања носат нови предизвици за употребата и развивањето на нашиот јазик. Сведоци сме на несоодветно користење на јазикот, на книгите, во печатот, во јавниот дискурс и во медиумите, на интернет. Овие опасности бараат соодветни решенија и одговор. Токму затоа, почитувани, дозволете ми да ја искористам оваа прилика и на нашиот голем празник за да објавам дека владата на Република Македонија и Министерството за култура во соработка со Народната и универзитетска библиотека и Институтот за македонски јазик работеа посветено во изминатиот период за токму на овој значаен ден на граѓаните на Република Македонија да им овозможат една нова алатка со која ќе ги унапредуваат своите знаења за користење на стандардниот македонски јазик. Го имам задоволството да ви информирам дека од денес на адресата правопис.мк на интернет под страница на Народната и универзитетска библиотека е поставена бесплатна електронска верзија на правописот на македонскиот јазик, кој ќе може да се користи и симнува лесно од сите нас. Сметам дека оваа вест представува голема радост за сите македонци, не само во нашата земја, затоа што со неа добиваме одличен и практичен инструмент за унапредување на нашите јазични познавања и за подобро употреба на македонскиот јазик во јавните објави и во јавната комуникација. Дозволете ми исто така да истакнам дека ова е само еден од многуте чекори што ги преземе владата на Република Македонија за заштита и унапредување на употребата на нашиот јазик. Неодамна објавивме 11 предлог мерки со кои ќе ги развиваме механизмите, институциите и можностите за македонскиот јазик и литература во повеќе сфери. Тоа им го должиме на нашите граѓани и ветуваме дека ќе работиме заеднички и посветено во остварување на нашите цели. Се надевам дека со овие чекори
со Народната и Универзитетска библиотека и другите наши културни, јазични, научни и образовни установи и институции како стожери, ќе продолжиме заедно да чекориме достоинствено по патот кој го трасираа Свети Климент и нашите просветители. На библиотеката и посакуваме уште многу успешни години и збогатување на ризницата и традицијата, а на сите нас да ни е честит големиот празник Свети Климент Охридски. Ви благодарам. Веројатно следниот чекор би било извучно да го надоградиме правописот, за јас да не правам грешки при изговорот, а не само при пишувањето. Ви благодарам многу.